баш она видео материјалот што е. Нашата цел е преку различни саеми кои се одржуваат и во Македонија и надвор од него, ние како центар за развој, меѓутоа и општините да го промовираат овој регион. Тоа е едниот начин, а другиот начин секако е преку туристичките агенции, кои исто така одат на различни саеми, меѓутоа нудат и различни пакети за туризм Македонија. Преку хотелите да се промовираат, значи со промотивните материјали, да бидат, ете така да речеме, една лепеза од места, каде различни места понуди, каде што се може да се посети во југоисточниот плански регион, така да затоа и туристичките агенции и хотелите се поканети на овој настан. Што очекувате сега од со овој материјал, видео материјал? Може ли да биде југоисточниот плански регион мета за туристите, не само земја, туку и надворот? Па тоа е и нашата намера, значи едно е преку промотивните материјали да се зголеми бројот на туристите во регионот и секако преку спотот на Јоце Панов во кој се прикажани дел од убавините на југоисточниот плански регион, исто така да привлече туристи што затоа што се прикажува и надвор од нашата земја. Добро, и ме интересира, дали мислите дека токму вака, здружени сите заедно, 10 општини, може да многу подобро да делуваат и да донесат повеќе туристи? Секогаш е така, со тоа што е зголемен бројот на општините, се нуди различни можности на туризам, тргнувајќи значи од планински туризам, ски туризам, летен туризам, бањски туризам, казино туризам тука би го спомнала, така да се нуди различни видови на туризам што би привлекло секој еден тип на турист да дојде да го посети регионот. Кога се работи за една или две општини, ова понуда би била многу поограничена. Со вклучувањето на цел регион, сите општини во овој регион дава поголема можност и многу поразлична понуда. Значи, што се тоа значи, дали е навистина дека доколку некој турист одлучи да дојде во некој од општините во југоисточниот плански регион, во било кој период од годината, во било кој ден, може да има нешто кое што ќе му го привлече вниманието? Токму така, тоа е и намерата. Понуда 365, значи 365 дена различни настани во нашиот регион, така да со оваа брошура се офатени сите настани во регионот, оние поголемите повеќе објаснете и другиот дел само набројани, така да кога би сакал еден да турист да дојде во регионот, сигурно би се затекол и би посетил некој од нашите настани во регионот. Така, и само уште едно прашање, што е тоа што југоисточниот плански регион го прави поразличен во однос на сите други региони, делови од државата и како најпримамли за сите оние кои што ќе сакаат да дојдат? Затоа што има најголема понуда на секакви различни видови туризам. Има прекрасни убавини што се интересни за секој ден и различни понуди. Многу, многу ми е голема честа, многу сум среќен за овој настан, за целиот овој проект што се случи и за тоа што можат луѓето преку моја, не само во Македонија и надвор од Македонија, преку мојата музика да ги видат убавините на Македонија, поточно во југоисточен регион. Навистина сум пресреќен затоа што лично и јас не знаев што се има во Македонија и со се тоа навистина треба да се гордееме со нашата земја. Да, дојде на Штака и рече пред малку дека по-згодно изгледаш во Штака. Па, некако си давам баланс сега. Еве, реков дека сакав малку за оваа промоција да има малку физичка активност, да се средам, ама отидов со друштво на фудбал и се случи таа повреда. Што се случи, ме чека една операција на колено, така да морав ова. Сите мои планови ги одложив, ама ова промоција мораше да се случи затоа што мислам дека сега е прав момент и дека толку многу љубов и труд вложивме во ова, навистина мораше да се случи, дури одложив и операција за да бидам овде денес.